до 3000 степени Целзиусови. И нормално, пошто новој газ гравитационо нема што да действа, он ќе се растури во меѓупланетарниот простор. И сега јадрото на што е останато од хелиум, значи оно ќе настојува да го продолжи тој циклус на нуклеарна фузија. Меѓутоа, она нема доволно количина на маса и доволно количина на за да може да го продолжи таа нуклеарна печка, мислам, за да се одржи таа нуклеарна печка. Ќе настане еден нуклеарен процес кој што се нарекува во астрономијата е познат као хелиумов плесок. Значи, ќе настане таа експлозија, меѓутоа нема да може да го продолжи циклусот на нуклеарна фузија и тука ќе застане целиот тој процес. Значи, така да во тој период, после тој период, мислам, значи ќе почне самото сонце да се лади, тоа ладењето нормално не би било преку ноќ или за неколку години, сигурно тоа ќе трае со милиони години. И овој гасов што преска го спомнав од водород, тој едноставно ќе се олади и ќе се распри во меѓупланетарниот простор. Овој дел овдека, мислам, зборам, еве се, па повторно хипотетички, од една врела усвитена материја, од едни врели карпи ќе почне постепено да се ладат. Сонцето веќе нема таа моќ, светло не се добива, да. Нима се не е привлечно и целиот тој и сето тоа ќе заврши како една као некој едно догорче од кибрид што се наоѓа, значи зборам за после 5 милиарди години отприлика. И многу земјата ќе заврши како една, гледано од космичка гледна точка, како една грудка снег во зимски услови, без некој за да ќе може, мислам, за да ќе знае дали некогаш таму живееле некој луѓе кои што размислувале, кои што слично. Дали представуваат закана суперновите? И доколку кажете, се искажете позитивно, дали се тие закани во некоја публиска иднина во однос на ова што досега кажувавте? Веќе мислам дека збориме за една така посериозна. Не, напред појаснете што е тоа супернова? Супернова означува значи смрт исто на една звезда. Меѓутоа, тој смрт за некого значи и живот. Мислам, сега се обидам така на пократко да објаснам. Сите, преска што спомна, секоја во астрономијата си постои Чандра Сакарова граница, значи сите звезди со маса од 1,4 до 3,2 завршуваат као супернови. Сега преска која зборува за нашето сонце, она значи завршува кај хелиумот. Меѓутоа на кај помасивните звезди тој процес не завршува на хелиум, него започнува тоа хелиумово јадро повторно да работи, односно таа нуклеарна печка што е внатре во него повторно да е активна. И после извесен период, значи од тоа јадро на хелиум, значи ќе се создаде јадро на јаглерод, после на кислород, па на манган. И се тој процес на тоа нуклеарно согорување на горивото внатре ќе доесе до железото, значи до 26-тиот химиски елемент што е во природата. Сега тука тој процес кај него завршува. Значи, веќе ако сака да се направи нуклеарна фузија на железото, треба од надвор да се додаде енергија, а веќе тука нема. И сега во тие моменти, значи тоа е веќе крајот на таа звезда. Во тие моменти доаѓа до една страшно нарушување на целиот тој процес тука. Значи, доаѓа до една борба помеѓу самото јадро на железото и на гравитацијата која што делува на него. И сега во таа борба, значи, завршува со една страшна експлозија која што се нарекува супернова. Преска реков дека суперновата значи и живот. И во пуно написи вие може да се сретнале дека ние сме всушност и деца на супернова. Сите хемиски елементи од 26, значи наредниот 27, тоа е кобалтот, па се до последниот хемиски елемент 9 ураниумот, се создаваат при овој процес на супернова. И зашто се битни суперновите? Суперновите се битни од тоа што они изфрлаат огромна количина на газ и на материја во космосот. И они на тој начин вршат со забременување на сите останати облаци кои што се во фаза на формирање на некоја звезда. Значи ги избогатуваат со сите потешки хемиски елементи што се
од железо, значи од кобалтот па се до последниот до ураниумот. И тие се многу битни, значи го убрзуваат процесот на создавањето на една звезда, која што понатака таа звезда има шанса да формира некоја планета кај што ќе може да се појави живот. И затоа суперновите всушност се многу битни во самата астрономија. Меѓутоа, од една страна тие се па и доста опасни што се однесуваат до самото човештво. Затоа што тие изфрлаат една огромна материја, нивното зрачење е толку големо, и тоа претежно со на тешко зрачење со гама зрачење, така да све што ќе се најде живо некаде во диаметар од околу 1000 светлосни години, значи она буквално спржува, значи буквално нема ништо да остане од живо што се наоѓа во нејзина околина. Сега во наша околина, значи во нашиот околина, не зборам за сончевиот систем, него за сите останати звезди што се наоѓаат околу нас, нема некој кандидат за да се јави во блиска иднина за супернова да биде. Иначе, она што останува... Како се најавуваат суперновите? Па, обично сите оние звезди што се поблиску до нас, тие на некој начин се испитани. Значи, така да, откриено е дека не постои некој поголем извор на супернова. Иначе, една супернова што се има јавено 2023 година во Кина, мислам кинеските астрономи тогаш ја забележали, иако е интерес на европските астрономи во тоа време не нема забележено, 23 дена или 24 дена се гледала и дење светлината од таа супернова. Иначе, од суперновата што ќе останува една така наречена пулсар или една неутронска звезда. Тоа е една мала звезда со димензии некаде од околу 15 до 30 километра, и од нејзе оваа звезда за прв пат е откриен 1966 година од мислам факултетот во Кембридж, кога со помош на радиотелескопи е баран живот надвор од Вселената. И откриено дека доаѓаат некакви си нови зраци, непознати за човештвото, и во првите моменти институтот помислил дека се работи со некои интелигентни суштества кои што ни испраќаат сигнали од Вселената. Меѓутоа, после извесен период на самиот радиотелескоп они приметиле дека некакви си птици направиле гнездо и нормално не ги избркале птиците, мислејќи ги дека таа фреквенција што се добива доаѓа токму до овие птици. Меѓутоа, и откако се избркани овие птици, повторно доаѓа до еден сигнал, и веќе за еден краток период било работено дали да се пушти од една таква сериозна институција, значи кој што бил факултетот во Кембридж, да се пушти дека еве се добиени сигнали некој од Вселена од некои разумни суштества. Меѓутоа, за краток период после тоа ни добиваа сигнали од уште неколку вакви места, и на тој начин се откриени овие мали звезди, пулсари или неутронски звезди. И тоа е високо зрачење, значи претежно на гама зрачење што доаѓа, е од тоа што они испуштаат, се вртат некаде околу по 30-40 пати во секунда, и при тоа испуштаат електрони надвор поради таа голема ротација. Иначе, да напоменам дека 1 милиметар кубен од масата на овие неутронски звезди што се тежи 100 милиона тона. Мислам да не мислите дека погрешив. 1 милиметар кубен од таа маса, тоа се предежно голи неутрони од железо, тежи 100 милиона тони. И таму, да речеме, под претпоставка, е пак хипотетички зборам, која би фрлиле еден камен со тежина од 1 километр, која би го фрлиле од 100 метра, би предизвикале, таа силна гравитација би предизвикала толкава ударна сила, толкаво разорување као сите хидрогенски бомби што се родека на земјата. Затоа ние тоа нема да го сториме. Да, и она што сепак треба да неколку пати е докажено, е повторно да кажем дека во наша блиска околина нема некој кандидат за супернови. Тоа е добро. Да.
Со 19 минути влегувме во ношето во новиот ден за оние кои подоцна се вклучуваат на нашиот бран, да кажеме, вечерва зборуваме на тема Вселена и настаните случувањата во Вселената како закана за планетата Земја, а гостин во студиото е господинот Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво. Еве една информација и од овој момент имате комуникација со нас, но телефонското бројче не е она стандардното овој пат. Ноќното радио се огласува на 311-305 напред петка. Значи 311-305 напред петка, како добро, супер, петка, одлично. Зоране, да позволуваме малку да одвоиме време и за настанот од пред владена, Вселенскиот настан. Станува збор за затемнувањето на месечината, што го имавме на 21 предвладена, нали, во овој месец, февруари. Започна во 01 часот и 30 минути, а заврши нешто пред 5 изутрината. Сега, колку затемнување на месечината и на сонцето постојат во текот на една година, 12 месеци? Да, во текот на една година може максимум да постојат 7 затемнувања, од кои може да бидат 4 месечеви и 3 сончеви, или обратно. Се овој настанот што се случи пред 2 дена, кој што рековте започна во 1 часот и 30 минути, и пикот некаде му беше од недека 5 минути пред 4 часот, па се некаде во 4:40-4:50. Значи, Зоки, што подразбираш под пик? Или ше пикот? Да, пикот е она максимално затемнување на месечината. Значи, она започнува со делумно да се затемнува, и оне максимално, значи, она затемнување беше од 4 часа, од 4 па до 4:50. Што знаат заедничко месечината и дамите? Ние велиме прво ме пикна некоја дама. Па добро, и на месечината се прва пик, затоа што месечината тогаш има најубава боја. Има една, како би ја нарекол, една бакарна боја, и навистина тогаш е доста интересна за гледање и вреди да и се врли. Вреди да се погледа и пик да се фрли. Меѓутоа, оваа година се падна терминот лош да биде во раните утрински часови, и така ние иначе бевте ли во можност вие како астрономско друштво да ние во Скопското астрономско друштво бевме на планината Водно, значи на самиот крст на планината Водно,